Кој ќе превземе одговорност за лошата состојба во јавното претпријатие Исар, прашаа денеска на прес од Социјалдемократскиот сојуз Штип. Јавното претпријатие Исар денес се наоѓа во една од најлошите состојби од своето постоење. Наместо претпријатие кое треба да биде сервис на граѓаните, денес имаме символ на неспособност, неодговорност и катастрофално менаџирање. Најзагрижувачки е што катастрофалната состојба никој не презема одговорност. Ниту раководството на јавното претпријатие Исар, ниту локалната власт излегуваат пред граѓаните со одговори и конкретен план. Општина Штип и јавното претпријатие Исар континуирано и посветено работат на подобрување на функционирањето на претпријатието и сервисирање на долговите оставени од претходната локална власт, предводена од социјалдемократите, стои во писмената реакција од јавното претпријатие. Потсетуваат дека при превземањето на раководењето затекнале долг во износ од над 5 милиони евра, што претставувал сериозен товар врз работењето и нормалното функционирање на претпријатието. И покрај затекнатата состојба, во изминатиот период беа преземени и конкретни чекори за финансиска консолидација, редовно сервисирање на обврските и создавање услови за поефикасно функционирање на јавното претпријатие Исар, со што вративме повеќе од 2,5 милиони евра долг направен од претходната локална власт на СДС. За прв пат се реализираат активности за замена на старата и дотраена водоводна мрежа и поставување нова водоводна инфраструктура, со што директно се подобруваат квалитетот и сигурноста во водоснабдувањето. Дополнително се имплементира и современ СКАДА систем со цел рационализација на потрошувачката на вода, подобра контрола и поефикасно управување со водоводниот систем. Стои во писмената реакција од јавното претпријатие Исар.